Понекогаш зборуваме за Европската Унија како заедница на вредности. Меѓутоа, неоспорен факт е дека во неодамнишните години вредностите врз кои Европската Унија е основана дојдоа под голем притисок и закана од земјите кои што не ги споделуваат тие вредности и понекогаш од земјите кои што мислевме дека ги споделуваат тие вредности. Од таа причина, Ирското претседателство ќе работи на тоа темелните вредности на Унијата да останат во сршта на работата на Советот, како што се почитување на човековото достоинство, слободата, демократијата, еднаквоста, владењето на правото и почитувањето на човековите права, вклучително и правата на жените, родовата еднаквост и правата на ЛГБТИК плюс лицата. Исто така ќе обезбедиме дека Европската Унија дополнително ќе ја зајакне својата улога како принципиелен глобален чинител преку поддршка на демократијата, мултилатерализмот и меѓународниот правен поредок, човековите права, меѓународното хуманитарно право, вклучително и преку активно учество и поддршка за Обединетите нации. Исто така ќе работиме на продолжување и одржување на непоколебливата поддршка на Европската Унија за Украина во нејзината борба против руската агресија, вклучително и политичка, воена и финансиска поддршка, како и напредок кон членството на Украина во Европската Унија. Ја потврдуваме посветеноста на Европската Унија на сеопфатен и праведен мир на Блискиот Исток, заснован врз решението со две држави, кое ќе го гарантира правото и на израелците и на палестинците на самоопределување и на живот во мир и безбедност во рамките на сигурни граници. Проширувањето на Унијата е значителен приоритет за Ирска и ние ќе работиме кон завршување на пристапните преговори со Црна Гора и ќе настојуваме да постигнеме суштински напредок во преговорите со Албанија, Украина и Молдавија. Исто така, секако, силно ја поддржуваме и Северна Македонија и нејзиното пристапување во Европската Унија и ќе работиме заедно со партнерите во Унијата и со властите тука во Скопје, за да видиме кој напредок ќе може да се направи на тоа поле. Ќе работиме за унапредување на владењето на правото во рамките на Унијата, во сите земји членки, како и на зајакнување на демократската отпорност преку поддршка на иницијативи како што се Европскиот штит за демократија и Стратегијата за граѓанско општество. Исто така, ќе работиме за унапредување на социјална инклузија и еднакви права. Ќе работиме на унапредување и на зајакнување на односите меѓу Европската Унија, Соединетото Кралство и Канада. Приоритет ќе ни биде продлабочувањето на ангажманот на Европската Унија со партнерите во Африка, Латинска Америка и Азиско-Пацифичкиот регион.